Викендов сите патишта водеа кон Синеплекс. Причина? Премирата на трейлерот за новата акциона серија насловена како Black Ops. Вечерта започна токму вака. И се што ни треба, седам од себе да може да има кога нема да гледам. Брзи на адреналин, пусти какао асфалт. Живеј брзо, умри млад, љубов ме е тука о гран. Гран туризмо, шампиони, уклапам милиони. Сега гледаме само бројки, после си те песни ноги. Гран му е злак. Живото брзе, возиме као на писта. Спремни за напад, олин играме игра. На црвениот типих се појавија на смејани лица. Били и Давид Мука за тоа што година дина работеа на приказната која треба сите да ја видат. Останатите за тоа што се дел од серијата, но и премирата на трейлерот за Black Ops. Во овој момент не е важна големината на улогата. Важно е присуството. Дефинитивно возбуден, дефинитивно трогнат, во едно место се случуваат минато, сегашност и иднина. Сето тоа наеднаш. Имаме премиера на трейлер, се надеваме дека е почеток на една голема долга приказна која што сите ќе бидете со нас додека трае, како и што сме од почетокот, впрочем, заедно сите во Black Ops. Од првиот ден ова беше проект на народот и се надеваме дека таков ќе остане и се правиме за да остане. Премногу сум возбуден, напорно работевме да го видат сите овој трейлер и она на што работиме и на што се спремаме, така да мислам дека прекрасно ќе поминеме денеска и се надевам на добар исход. Да ти кажам искрено, бев многу возбуден, а очекувањата ми се преминаа, значи не очекував дека Волку народ може да поддржи македонска продукција. Најмногу ми е драго само поради тоа, значи Black Ops ќе биде серија која што ќе биде македонска. Долго време лично јас не сум видел на телевизија вакво нешто, не во живот, така да сум многу задоволен и се надевам ќе помине се како што треба. Се крина зависата, почна да се врти лентата. 4 минути гласна тишина во Синеплекс. Та денеска падна. Ако продолжиме да тераме по следните ставки на изработка, по план е со ваша помош да започне снимањето на прва епизода некаде при крај на август. Сценаријата, сите 10 сценарија за овој проект се спремни, само чекаат да се финансираат. Но оставете го тоа финансирањето на страна. Без поддршката од вас едноставно нема љубов за да се работи овој проект. Пошто многу убаво кажа Игор Джамбазов, еден од неговите сетови. Ова е група на огромни ентузијасти што со љубов ја работат, работава. Јас искрено сум пресрекна што прво морам да ги поздравам и целата екипа и Били и сите вечерва што сте тука. Фала ви многу што ме повикавте да бидам дел од оваа приказна. Многу сум срекна, од самиот старт верувам во се ова и верувам дека ќе биде уште по-добро се и дека ќе имаме и понатаму вашата поддршка и фала ви уште еднаш од сите нас. Многу интересно проектот што е сетиран на три слоја, многу внимателно е напишана цела прва сезона, мене тоа највеќе ме плени, тоа дека за човек што сака експлозии, шарени наративи и брзи акции, секојаш ќе има место во Black Ops. Вториот слој е деликатните пајажини што се исплетени помеѓу сите овие карактери што не гледате вечерва тука и мултидимензионалноста нивна. И третиот слој дефинитивно би бил глобални проблеми кои што се решаваат преку ваква една шарена тематика. Значи, се зборува за human trafficking, мојов карактер Конор, фамилијата му е киднапирана, како што сватихте предпоставувам од трейлерот, и тој има алтернативен мотив да си ја бара овде на Балканот, каде што разоткриваме еден огромен глобален заговор кој што
се повеќе и повеќе ќе се одвива и открива во склоп на првата сезона. Некој пропел. Па брат, 30 кила бела фала. Како научи македонски ти? Секој со своје видување и свој коментар, сите со едно исто чувство. Блекопс ги надмина очекувањата. Мислам дека не е толку тешко кога се сака и кога се може, поготово кога се сите млади ентузијасти кои што се собрани на целиот проект, и мислам дека би можеле да направиме многу повеќе од ова, е само старт. Ги потсетиме нашите гледачи за твојата улога во филмот. Јас сум Петар Бабич, тоа е карактер кој што ќе биде доста дисциплиниран, најпрецизен снајперист, така да е малку спротивен од тоа што сум во приватниот живот, но се уште ја работим уловата, сценаријата се напишани, вежбаме, така да се уште се пронаоѓам, така да тек ќе биде добро. Ја го глумам главниот негативец во филмот, Тони Калашев, наречен Сатар, и нема да кажам повеќе, само тоа ќе кажам, ќе гледаат во серијата. Оваа серија ќе ве натера да се подзамислите. Имаме ли граници? Ова е уште еден доказ дека кога сакаме, можеме се. Можеме да бидеме горди, успешни, почитувани големи луѓе од мала земја. Мако трпна работа со една цел. Black Ops да биде првата серија која ќе се појави на Netflix. Веруваме дека ќе успеат во тоа. Ништо не е така како што ти изгледа ништо. Знаеш кој сум јас? А? Јас сум тој првиот, тој мртвиот. Лошо, много лошо.